Производството во месната индустрија се зголемило за 30, а извозот за 60 проценти. Ова се ефектите од владината мерка за ослободување на царината на дел од суровината која македонската месна индустрија ја користи. Групацијата на месната индустрија во земјава денеска при посетата на вицепремиерот Конче Андјушев во Свети Николе лично му го предаде барањето за мерката да трае уште 6 месеци. Месната индустрија не бара протекционизам, не бара субвенции, бараме само изедначување на условите на функционирање заедно со странските конкуренти кои што настапуваат со слични или вакви производи на нашиот пазар. Го направивме вистинскиот потег како влада и придонесовме да оваа индустрија има раст и развој. Бидејќи навистина состојбата беше таква да еден добар дел од таквите индустриски капацитети во месната индустрија беа пред затварање или веќе беа затворени. Вицепремиерот Андјушев денеска ја посети и фабриката БИМ, која е извозно ориентирана, а како што вели раководството на оваа фирма, и паметно ги искористиле средствата од Фондот за иновации. Јас ја поддржувам оваа мерка и мислам дека треба да биде и уште повеќе разработена. А ние во фирмата средствата ги искористивме, направивме палетизер за палетизирање на готовата роба, направивме еден топлински изменувач, каде што го скративме времето на припрема на масата за 4 сати по шаржа, што многу значи за нас. Вицепремиерот Андјушев и министерката за странски инвестиции денеска ги слушнаа и барањата и потребите на бизнис секторот од Свети Николе.